Мирчо Мицевски, кој денеска сведочеше расудењето за предметот Тврдина 2, потврди дека со наредба на беганецот Никола Бошковски во базата Брез биле запалени црни вреки полни со хартија и регистри. Специјалното јавно обвинителство верува дека станува збор за 20.000 документи, меѓу кои документација обезбедета со незаконско прислушување. На прашање на судот, дали знае зошто е повикан, сведокот рече дека предпоставува дека тоа е заради уништување на документацијата. И порано во повеќе наврати се уништуваше документација. Станува збор за документи обезбедени со тактичко оперативно следење. Во конкретниот случај бев повикан од началникот Бошковски, кој ми кажа да повикам уште едно лице, но и да обезбедам комбе Renault Traffic и возило Мибура Караван. Една од вработените ми рече да ги земам црните кеси во кои имаше хартија и регистри. Откако ги натоваривме, се упативме кон базата Брест, каде што не чекаше началникот Ванчо Цветковски. Сведокот рече дека во базата Брест, која во војниот дел на Скопскиот аеродром, се било подготвено за палење. Имено, место каде што требало се пали било оградено со камења, а имало и противпожарни апарати. Според Мицевски, комбето било полно со црни вреки, а во нубирата имало уште 2-3 вреки. Тој се сети на безмалку сите имења на членовите на комисијата задолжена за уништување, но каже дека не му е познато дали во Брест се појавил и Никола Бошковски. На случај Тврдина 2, осме споменатиот Бошковски им се судеше на екс-началникот на Петата управа Горан Груевски, но и на 6 вработени во УБК. Сите тие се товарија дека незаконски уништувале документација поврзана со незаконското прислушување. Во ноември 2017, вработените за разлика од Груевски, кој беше осуден ефективен затвор, беа осудени на условни казни. Имено пет обвинети службенички од УБК добија по една година затвор, кој беше заменет, доколку во наредните 3 години сторат ново кривично дело. А една вработена беше осудена на 9 месеци, односно на уставна казна во трајање од 2 години. Судењето за Тврдина 2 продолжува на 17 следниот месец, за кога е предвидено да биде распрашан и екс-началникот Ванчо Цветковски.